Билал Касами ја презеде функцијата градоначалник на Тетово. Следните 4 години ќе води општина која е меѓу најзадолжените во државата, а има куп големи проблеми со недостатокот на вода, смет, урбанистички и сообраќаен хаос. Сето ова, вели Касами, е огромен предизвик. Прво ќе почнел со комплетна ревизија за долгот, што и како се работело, но и најважно, како се трошеле парите. Сите останати, кои никогаш не се појавиле на работните места и земале плати и паушали на сметка на граѓаните, ги повикувам сами да се повлечат и да се одјават од нивните работни места. Сите на кои им е направена неправда во Тетово ќе имаат моја поддршка. Сите што имаат направено неправда ќе бидат соочени со мене. Досегашната градоначалничка Теута Арифи не сакаше многу да зборува во каква состојба ја предава локалната власт, кои се сега плановите во политиката. Само се заблагодари и посака успех на новиот градоначалник. Тоа што сум имала да кажам, сум го кажала во моите дебати, значи нема да си дозволам политички дебати. Значи, граѓаните одлучиле и посакувам среќа да нивниот избор да биде успешен во неговата работа за сите граѓани и за самиот град. ДУИ на овие локални избори доби 10 градоначалници. Но го изгуби бастионот Тетово, каде на власт беа цели 8 години. Не успеа да го добијат ниту Гостивар, каде Арбен Таравари од Алијанса за Албанците доби поддршка за втор мандат.